Rizici od izgradbe na malih hidrocentrali se ogromni. Malite hidrocentrali se tako narečeni hidrocentrali od derivacionen tip. Тоа подразбира дека на еден горен тек на реката или наречениот водотек се зафаќа водата, се става во цевка и паралелно со речното корито неколку километри, 3, 4, 5 километри подолу во турбината се искористува за производство на електрична енергија. Значи дека целиот ова речно корито од зафатот до самата турбина е празно, испразнето од вода, значи ризик е мал збор, ние практично имаме оневозможување на животот во реката и на речниот екосистем. Исто така, многу е чест случајот каде што имаме две или три мали хидроелектрани на истиот водотек. Тоа значи дека практично целото речно корито е суво. Станува збор за планински водотеци со должина од 5, 8, 10, 12 километри, значи релативно кратки водотеци, така да со изградба на последователна изградба на неколку хидроелектрани во пракса имаме суво речно корито. Од 98 оперативни мали хидроелектрани, речиси една третина се во националните паркови и заштитени подрачја. Така да, ако зборуваме за ризик, ризикот е огромен, тие воопшто не треба ни да бидат таму. А освен по реките, речните екосистеми, биодиверзитетот, крајречната вегетација и така натаму, штетите се многу често забележуваме големи штети и по водоснабдувањето на локалното население. Имаме голем број на примери за локални заедници и села кои што се снабдуваат преку водоснабдителни системи изградени во минатото, во бившата држава, во 60-тите и 70-тите години преку самопридонес. И тие водосистеми не се заведени во регистарот на објекти на општините. И на тој начин при доделување на концесиите и изградба на малите хидроцентрали не се зема во предвид нивното постоење и нечест е примерот да цели села или локални заедници се оставени без вода токму заради користење на водата за потребите на мала хидроелектрана. Законската рамка воопшто не е соодветна, ниту пак е во линија на она што треба да представува. Ако имаме во предвид дека со поглавието 27 ние треба да ги транспонираме европските законодавни мерки и во оваа сфера заштита на животна средина. Конкретно, малите хидроцентрали, односно концесиите за малите хидроцентрали се добиваат преку еден механизам познат под фамозното име елаборат. Ние пред неколку месеци поднесовме и жалба до Уставниот суд за неуставноста на овој механизам. Затоа што никаде во европската практика не познаваме ваков механизам. Што е разликата меѓу елаборат и онај документ кој што или она постапка која што е стандардна и која во секаде во европските практики и која што треба да биде и стандардна кај нас, а тоа е опсежна студија за влијание врз животната средина. Главната разлика меѓу студија и елаборат е тоа што елаборатот не предвидува вклучување на јавноста во процесот. Тоа значи станува збор за директна постапка меѓу инвеститорот и министерството и во таква директна постапка имаме доделување на концесии. Подоцна кога булдожерите ќе стигнат сред село, целата документација е валидна и нема многу што да се направи. Токму затоа ние поднесовме до Уставниот суд една жалба, практично го обжаливме овој механизам дека не е во правец на европските практики и се надеваме на позитивен исход. Малите хидроцентрали, најголемиот дел од нив воопшто не би биле исплатливи без субвенциите. Оно што е специфично дека сите обновливи извори на енергија се субвенционираат или се поддржуваат преку два, може да се поддржуваат преку два различни механизми. Едниот е оно што го викаме фиксни тарифи или feed-in tariffs, а другиот модел е премии. Што е разликата меѓу овие два механизми? Со фиксните тарифи инвеститорот добива фиксен договор на одреден број години, во нашиот случај на 23 години, и воопшто не е изложен на пазарен ризик. Тоа значи дека без разлика колку произведува електрична енергија и како, откупот на таа произведена електрична енергија е загарантиран по загарантирана цена. На овој начин се финансираат малите хидроцентрали за разлика од останатите обновливи извори на енергија, како што се фотоволтаични централи,
и другите ветерници и така натаму, кои што се субвенционират преку моделот на премии. Тој модел инвеститорот го изложува на пазарниот ризик и на тој начин дозволува таа инвестиција малце да биде по да не се оствари доколку не е исплатлива. Ваквиот механизам ја фаворизира изградбата на малите хидроцентрали, односно дури ја стимулира изградбата затоа што станува збор за сигурен поврат на инвестиции. Без овој механизам, ние мислиме дека голем дел од малите хидроелектрани кои што се планирани нема да се изграда затоа што немаат исплатливост. А економската анализа која што направивме покажува дека сите вкупно моментално 98 оперативни мали хидроцентрали придонесуваат со помалку од 3% во бруто домашното производство на електрична енергија, што е многу малку во однос на нивниот број, на штетата што ја прават и на буџетот кој што се користи за нивно субвенционирање. Годишно граѓаните преку своите сметки за електрична енергија плаќаат околу 16 милиони евра на инвеститорите од обновливи извори.